родител. Нив работена сум, значи овие работилници што ги одржавме преку Сдруженијево, финансирана од страна на владата, многу ни помогна. Значи на работилниците имавме неколку срепи. Воопшто на тие работилници не осеќавме никаква дискриминација, сите бевме еднакви, бевме информирани повеќе за нашите права што ги имаме, како лица, граѓани, како дел од група на ова граѓани, ранлива категорија, нели? Не беше објаснато многу за нашите права што ги имаме, исто така работевме на психосоцијална рехабилитација. Не беше објаснато, значи имавме многу стручни професори кои што ги држаа предавањата, така што многу ни помогна, ни објаснува како самите да се справиме со стресот, како да комуницираме со другите луѓе. Многу ни помогнаа за нашата самодоверба и самопомош, како самите на себе да се помогнеме. Исто така, значи, работевме на нашиот личен развој, така да беше многу